Dragi moji bitolčani, еве денес се собравме онака и како шо ветуваме и тако остваруваме. Денес ќе го извлекваме шестото фијат пунто. Шик комер само за битола. Драги мои, сакам два звора да ви кажам во контекст на нашата битола. Вие пазарите во нашиот ланец на маркети, битолскиот шик комерц, а за денешното извлекување спонзор е вашата битолска млекара B-Milk. Битно е, ние како битолчани, за среќата на вашите деца, за смејата на вашите внуци, пазарите битолски производи. Много ви благодарам. Бор му давам на младиот менеджер Методи Димовски. Здраво и добро дојдовте на уштедно обиздакување по ред на наградна жида на Шикомот Битола, што ја одржува со 20 автомобили и 240 други награди. Како што знаете, денес ја обиздакуваме 6-тиот автомобил по ред. Од кога ќе го извлечеме 6-тиот автомобил за точно 2 недели, тука се гледаме за извлекувањето на 7-тиот автомобил. Денеска, како што знаете, имаме 7 награди плюс највредниот автомобил Fiat Punto. Денеска тука со нас присуствуваат и последните добитници Маре Димовска. Доколку сака да каже Маре Димовска некој збор, нека повели, нека каже. Само кае. Повели Маре. Маре е нашиот последен добитник на автомобилот Fiat Punto. Добар ден, презадоволни сте од наградата, купувајте, трошете од маркетите на Шик Кумер и наградите сами ќе дојдат. Па како што знаете, секогаш за тука присутните доделуваме некои награди. Денешната награда и денешен спонзор на денешното излекување е битолска млекара. Ако би бил соповите, значи кога сакате да се освежите на лажешко време, можете така слободно да се освежите. А денешните награди имаме 5 пакети спремни за доделување на среќни добитници кои присуствуваат тука. Може да започнеме со излекувањето на првите 7 електрични апарати. Како што знаете, стално пенот е прв. Ајде, јуме куповели. Првата награда, пенот го доделуваме на Недан Нестор, село Пустец, бројна фискална сметка 0132. Наредната награда. Е, сега фритезата ја доделуваме на само момент, мали технички проблеми, на некој од Грција, Валда Громис, Пападополус, Флорина, бројна фискална сметка нема напишано. Значи, доколку имаме ваков случај да нема бројна фискална сметка, или ќе се евиденцира на кој начин е купено и од каде е купено, или да се превлече. Нека каже последниот збор, генералниот менеджер. Учеството за во нашата наградна игра е исклучиво фискална сметка, без фискална сметка. Пред Министерство за финансии ние не можеме да се оправдаме. Затоа ова ќе го привлечиме. Значи, еве уште еднаш да забележат камерите дека нема напишано број на фискална сметка.
Притезата оди уште еднаш. Ајде. Притезата доделуваме на Ратко Талевски, Партизанска 35/15, бројна фискална сметка 0044. Наредната награда е миксер. Миксерот го доделуваме на Златко Владимировски, Александар Турунджев 1/15, бројна фискална сметка 0148. Наредната награда е блендер. Ајде момци, ајде било кој. Блендерот го доделуваме на Добре Сибевски. Улицата тешко дека можем да ја дешифрирам, но е во Демир Тиса. Бројна фискална сметка 0026. Наредната награда е дивидито. Дивидито го доделуваме на Гомае Джунковски, Никола Тесла 18/44. Бројна фискална сметка 0055. Наредната награда е правосметалката. Дали е ова можно? Значи правосмокалката оди уште еднаш, уште една втора награда на Неда Нестор, село Пустец. Бројна фискална сметка 0132. И сега ни правосмокалка. Само момент малку. Не. Друга работа, вака со микрофонот. И до сегашната највредна награда од електричните апарати е, како што знаете, LCD телевизорот. Може да се влече LCD телевизорот, пред да се влече едно поголемо мешање бе молам. Дечки. Само да забележат камерите, ќе ја молам за време на мешањето и за време на влечењето. Земи си едно болет. Само мала помош тука. Здравко. Здравко, Здравко Костовски, село Раштани. Бројна фискална сметка 0052. Чекај, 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 чекај. И само момент, ќе замолам. Значи, пред да извлечеме нормална помобила Fiat Punto, како што знаете, тука треба да доделиме 5 пакети од Денил за тука присутните. Се надевам дека сите зедовте бројче, ако не се лажам.
сите кои имате бројчето тука, уште една копија. Значи, може да се влечи некој од децата, ќе ве замолам само настрана да забележат камерите. Може да започнеме со влечењето на бројчината. Значи, обавезно да биде со главата свртена настрана, да не се гледа бројче. Првиот добитник на првата награда е брод 625. Бројот 625. Повелете тука. До здравје да се користи. Втората награда, тоа е вториот пакет. Повели, без гледање ќе те замолам само. Вториот пакет го доделуваме на бројот 584. Број 584. Еве господјата, со здравје да се користи пакетот. Третиот пакет поред, ќе го доделиме на број, без гледање само девојче. Третиот пакет го доделуваме на број 547. Број 547. Број 547. Ето господинот, со здравје да се користи пакетот. Четвртата награда поред. Без гледање, дечко, без гледање. Четвртата награда ја добива број 544. Број 544. Дали имаме број 544? Дали имаме број 544? Имаме! Браво! До здравје да се користи пакет. И петта и последна награда од нашите денешни спонзори Vimeo ја добива бројот. Ајде, без гледање дечко. И петата награда добива брод 549. 549. 549. Дали имаме број 549 присутен? Имаме уште една господја. И последниот пакет со здравје да се користи. Со среќа на досегашните добитници. И да не одолжуваме повеќе од колку што треба, знаеме дека сите се нетрпеливи тука, за само ќе ја само да се помисли да се стават нова. Последна и највредна награда е Фијат Пунтото, шестото поред Фијат Пунто. Пред да го облечеме шестото Фијат Пунто, се замолам, како што знаете, дека треба да има тројца возрастни, како жири комисија, да го верификоваат купончето дека е си регуларно. Ако замолам тројца возрастни да се качат тука со мене на бинјата и да го прочитаат средниот добитник. Ајде повелете, може сами ќе се прочитаат. Повелете. Имаме тројца жири комисија. Ајде мешање, многу големо мешање. Во вис,
Земи си чакни седна. Браво! Айде, повелете. Право вие. Официално 605 пункта оди во Тоња Аневска, населба Билјаник, Битола, број на фискална сметка 153. Поздравувам Симо Роза, поќе среќе за другите дни од пат. Се гледаме тука повторно за две недели, со среќа на сите и се најубаво. Поздрав!